На денешниот настан, предизвик за млади истражувачи, беа прогласани најдобрите предлог проекти од основните и средните училишта во државава. Предлог проектот на Обштинското основно училиште Блаже Коневски Велес е прифатен за финансирање, а според редоследот на објавување е високо рангиран, веднаш по прворангираните три. Проектот има наслов «Прочистувачи за воздух во училници», а за изработката на предлог програмата најзаслужни се ученикот Матеј Гелев, кој ја одбрани презентацијата на високо ниво под менторство на наставничката Тања Ингелизова, известуваат од училиштето и при тоа додаваат: «Силно сме убедени дека реализацијата на проектот ќе биде исто толку успешна како и подготовката на предлогот». Инаку, вкупно 38 проекти на ученици од основните и средни училишта се наградени и ќе добијат финансиска помош од Фондот за иновации и технолошки развој, кој денес организираше завршен настан за презентација, како и прогласување на најуспешните проекти на третиот повик «Предизвик за млади истражувачи».